Засилениот ветер, проследен со дожд и снег, направи повеќе незгоди во Скопје. Паднати дрвја, гранки, поплавени улици се дел од уништувањето на зеленилото на улиците, тротоарите и на автомобилите кои биле паркирани во непосредна близина. Скоро сите јавни претпријатија во Скопје цело деноноќие беа на терен. Како што соопштуваат надлежните, екипите ќе бидат на терен сѐ со единствена цел да го расчистуваат и средуваат градот од временските неприлики. По завчерашниот засилен ветер, проследен со врнежи на дожд, кој што го зафати градот Скопје, од раните утрински часови екипите на јавното претпријатие Водовод и канализација Скопје започнаа со активности за расчистување и непречено функционирање на атмосферската канализациона мрежа. Екипите на претпријатието вршат расчистување и проверка на функционалноста на сливниците и шахтите во сите општини на територија на град Скопје. Според прогнозите, ваквото снежно и дождливо време ќе се задржи во наредните денови, што значи екипите на јавните претпријатија во Скопје будно ќе ги следат состојбите на терен.